вечер и добро дојавте во вечерашното издание на Тунел. Кога ќе споменеме улицата, растењето на улицата, детството наше врзано со тие спомени врзани со улицата, ни буди претежно убави спомени, се разбира сеќавања на детска игра, безгрижно детство, убави спомени со нашите другарчиња кои сме ги запознале, часови минати, многу детски игри, насмевки, солзи, кавги детски и така натаму. Ниту едно дете не сме да биде оставено на улица и таа да му биде местото каде ќе се воспитува, каде ќе ја добива грижата која е потребно да ја има во образовните институции, се разбира во неговиот топол дом. Но за жал, сликата и животот на сите деца не е ниту розов, ниту е лесен, како што сите би посакували и сите го сакаме најдоброто нели за децата во оваа земја, но и пошироко секаде во светот. Реков за жал затоа што има деца кои растат на улица, оставени се на улица и грижата претежно е оставена на самите нив и се разбира на улицата или ја добиваат од улицата. За среќа на тоа има сепак луѓе кои го даваат својот максимум, даваат се од себе, да се грижат колку што можат и да ги исправат на прав пат или да ги згрижат токму овие деца кои се соочуваат со нешто со кое ниту едно дете не треба да се соочи. Затоа ми е чест вечерва во Тунел што имам дел од екипата која е од дневниот центар за грижа за деца кои се на улица, дневниот центар. Велам добро вечер за Трајанка Симоновска. Добро ни дојдовте. Локацијата е повелете, Трајанка, во Шуто Оризари, Филип Пеповски е дел од екипата, како социјален работник кој се грижи за овие деца и за нивниот живот. Драго ми е што ќе зборуваме, не помалку важна, Ирена Велковска, или координатор на овој дневен центар, кој веќе 13 на години постои. Кај нас, Ирена? Повелете. Добро ни дојдовте. И велам дека сите ние имаме убави сеќавања од нашето детство, врзано со нели улицата и детските мигови минати на улица. И велиме сега од една страна, ние жал што можеби овие генерации немаат толку можности, начин како да минат повеќе време со другарчињата на улица заради напредните технологии, но има едни други деца кои не сакајки нели го минуваат делот од своето детство токму на улица, но не она безгрижно детство, туку детство полно со многу грижи. Овој центар реков 13 на година постои, веројатно многу приказни, многу испреплетени нели емоции низ цело ова животно ваше искуство. И се разбира многу работи кои вечерва убаво да ги споменеме, како малку да зборуваме. Ние ова секојдневие на децата го гледаме понекогаш по семафорите, минувајќи посебно во делот нели кај Шуто Оризари или во некои населби каде децата малку повеќе ги има на семафорите или по улиците, и тоа е еден сегмент од нашето секојдневие. Но кај вас се сати и сати во вашето секојдневие. За идејата за правењето на овој центар и тоа токму во на локација каде што вистина е болна точка за овие деца и овие семејства. Така. Здружението за заштита на правата на детето во изминатите 22 години работи на грижа и заштита на детските права согласно нели конвенцијата за правата на детето, а во континуитет од 2006 година па наваму, тогаш со подршка на Светска банка и општината, функционира дневниот центар за деца на улица, во чии простори се времено сместени во здравствениот дом во Шуто Оризари, со опожарувањето на градинката 8 април од март 2017 година, со подршка на Министерството за труд и социјална политика и Министерството за здравство. Со изградбата на втората фаза предвидени се простори токму за овој дневен центар, меѓутоа од наредна година. Инаку дневниот центар за деца на улица во моментот згрижува стотина дечиња на возраст од 4 до 17 годишна возраст и паралелно се работи со нивните семејства. Што значи тоа згрижува? Така, во текот на целата година дечињата времето го поминуваат на структуриран и корисен начин, меѓутоа исполнето на вистина со многу љубов, топлина, посветеност и внимание, каде што се стимулираат нивните капацитети и потенцијали за правилен раст и развој и социализација и вклученост нели во општествената нели заедница. Од друга пак страна, услугите кои што ги дава дневниот центар се во зависност од потребите индивидуални на самото детенце. Почнувајќи од оние основни, стекнување на работни, културни навики, хигиенски навики, неформално образование, описменување, задржување на вниманието повеќе од 5 минути, затоа што тоа нели претходно било на улица, талкало, безделничало, сепак да го внесеме во една ваква средина, бара труд и енергија.
и посветеност. Понатаму се грижиме и за нивната нели здравствена состојба, односно здравствена заштита, имунизација. Понатаму значи се како семејство буквално. Така да. Меѓутоа и превенираме за склучување во раните бракови. Она превенција за раните. Сега ќе кажеме да. Така, за раните. И тоа е еден сериозен проблем, и ова е голем општествен проблем, ја сметам. Вие сте институција која функционира, независно од имавме два, но исто ми дадовте информација дека сега веќе постои еден државен центар кој се грижи за згрижување или за водење грижа на децата на улица. Имате тесна соработка, функционирате сосема одделено, така или? Да, ние сме како во институционална форма на грижа и заштита, пошто е под нелени владина организација. А додека државниот центар е под капата нели на државата. По Кисела вода е неговата локација. Инако нешто сакам да споменам исто така дека ние се грижиме и заштитуваме дечињата и од експлоатација трудова нели од страна на семејството или пак од потесното нели семејство или по широкото и како и од семено насилство, пошто вие дечиња се навистина и жртви. На низа насилства и психолошки, емоционално, не мора да биде физичко, меѓутоа и душата никогаш повеќе нели. Боли. Так, боли. Оно што е најбитно преку овие активности се создава една одржливост кој овие дечиња за успешно пак завршување на образовниот процес. Навистина тоа е успех да го вклучиме, да го задржиме, затоа што се создава кај нив се овозможува и градење на образовен и социокултурно ниво. Навистина се изградува тоа постепено и етапно иде. Но исто оно е важен момент и дека младинците кои што излегле од овој центар со навршување на своето 18 годишна возраст, грижата за нив и понатаму продолжува. Не застанува. Да, во рамките на советување, обуки, едукација, работилници, каде што да се стигнат со никакви вештини за работа и да ги вклучиме понатаму нели на пазарот на трудот. Веројатно е многу тешко да се функционира во таа средина, да ја воспоставите комуникацијата, да ја добиете довербата, да им го смените начинот на размислување, начинот на поглед на животот за понатаму. Тоа е еден макотрпен, веројатно, процес. Вие пак, ќе речем, го правите тоа во вашето секојдневие, но која е таа појдовна точка? Како се тргнува? Семејствата доброволно го прават тоа, децата ги наоѓате вие, децата вас ве наоѓаат, бидејќи повторно ќе речам, среќа локацијски сте токму во средина каде што има сериозна концентрација, децата тука циркулираат и може би има полесно, отколку ако бидете лоцирани на некое друго место каде е тешко да ве најдат, бидејќи зборуваме за деца кои се на многу мала возраст. Така да тоа е една улеснителна околност. Но како тргнува тој процес? Како е решено? Најчесто тргнува процесот во тоа што во одредени ситуации некогаш децата нели се принудени да бидат на улица, па од наша страна ние како дневен центар кој што ги извршуваме на пример теренските активности ги идентификуваме тие деца и им пружиме помош за нивните основни потреби кои што тие треба да ги задоволат. Потоа лесно се комуницира со децата бидејќи пак се деца. Тие се под закрило на семејството. Семејствата најчесто се за жал дисфункционални, што велите експлоатација има на децата, се користат за различни потреби и така натаму, односно се злоупотребуваат. Лесно ли е да се добие нивната доверба кога знаат дека ќе бидат условно речено, ако можам да се изразам, искарани од дома, ако пристапат за помош, ако побараат или сакаат да добијат помош, прифатат? Па тие сакаат да добијат помош и прифаќаат да бидат, како да кажам, на еден начин како згрижени дека ќе им се пружи помош тие да бидат подобро информирани што се случува кога се на улица, кои се приоритетите, ако тие бидат згрижени, на нив му се посвети внимание тие, на тие деца да се работи со нив, да му се овозможи да се школуваат, да стекнат некои хигиенски навики, други потреби кои што на нив му се потребни, а може би се од страна изгледаат како да се ограничени и не можат да ги... Не верувам дека не можат да ги направат или да ги дека стекнат не можат, навиките, туку само немаат можност, да, веројатно. Потребно е време, например, да се стекне доверба и поддршката исто така е многу значајна, затоа што кога тие веќе еднаш ќе бидат сигурни дека дека ние им нудиме помош на нив и дека тоа е во нивно добро, гледаат како да се... Довербата се стекне, веројатно, и е полесно да може да се... Тогаш е полесно да се придобие детето и да се работи со него. Филип, и вие сте исто како Транка, социјален работник. Хајде и вие на ова прашање за тоа секој дневие и колку е макотрпна оваа работа. Тргнувајќи од тоа дека
сите ние нели во кругот на семејството своите деца имаме сериозно нели процес еден макотрпен и треба многу љубов и внимание да се направи тоа. Колку плюс треба љубов, големо срце, вистина грижа за овие деца кога нели не сме во крвно сродство, а толку посветуваме внимание како да ни се семејство. Така. Тие како и сите деца имаат потреба од љубов, од нежност, од внимание и кога ќе им пристапим искрено и со добра мисла и намера, тие го препознаваат тоа, дека сакаме да им помогнеме и според мене брзо се отварат кога ќе забележат нели дека некој сака да им помогне. И истите може би се очени за помош, исто ама ние не ја препознаваме таа, не го препознаваме тој повик, нели од нивна страна и да. Го занемаруваме. Да, со мало внимание некој човек може да направи многу. Тие како сите деца имаат потреби кои што ги имаат сите деца за храна, за облека, за обувки, за сигурност, како нели психолошки потреби, така и социјални. Така да истите кои ќе им помогнеме го препознаваат тоа и ни возвраќаат со многу љубов. Тоа веројатно така, да. Најголемата негова награда која може да е. Како знак на благодарност да дојде да те прегарне, например, да ти кажи дека те сака, дека тоа што работиш со него и се случува неговиот стандард да се подобри, тоа има тој способности да може да размислува сам, да има самодоверба, да знае дека е поддржан, дека може да биде сигурен зашто е згрижен, бидејќи некој му ги овозможува тие права кои што треба да ги добие. Дава можност да покаже дека, односно се дека некој го забележал и дека неговото постоење е битно. Дека тој е битен за светот, дека изгледа. Каде каскаме како општество, затоа што ова е повторно ќе речам, ама искрено верувам во тоа дека е сериозен општествен проблем на кој треба многу да се работи. Не треба да застанува само на по некоја тема во емисија, по некогаш споменување дека е проблем. Сериозен проблем на кој системски треба да работиме да биде решен. Така, Министерството за труд и социјална политика работи во надминување нели на детската сиромаштија, вклучувајќи ги сите категории или на дечиња, меѓутоа со новиот закон за социјални измени, со децентрализација, деинституционализација, каде што давателите на социјални услуги веќе подпаѓаат на локално ниво, треба веќе општините да ги препознаат токму ваквите нели организации, особено еден ваков дневен центар кој што во изминатите 13 години неуморно работи, дава се од себе токму за таа заедница, пошто дете е дете, нели нема тука разлики, никакви. Треба да препозне самата локална самоуправа и треба да даде подршка токму на еден ваков дневен центар. Се надеваме дека ќе има понатаму нели соработка, како што и во изминатите периоди имало, за да го подржат овој ваков дневен центар. Кои се најголемите зла кои им се случуваат на овие деца на улица? Исклученоста. Да, исклученоста тоа да бидат вклучени во образовниот систем, во да не бидат малтретирани, да не бидат принудени прерано да влегуваат во брак, да не бидат изложени, да мора да го поминат животот на улица и да го гледа тоа како начин на затоа што тој трансгенерацијски се пренесува, треба тој модел на живење, тој мора некаде да се престане, да се прекине тоа тркало, бидејќи како што велите, тоа низ годините само се пресликува, затоа што тоа е начин некаков на пример на живот кој тие го гледаат и не може поинаку, веројатно и генерациите нивни, во нив кога ќе дојдат, за нив ќе биде многу логично тоа да го следат како начин, како модел на живење, апсолутно погрешен. Имаме сериозен, особено кога збориме за ромската популација, концентрацијата е тука, тие се, повторно ќе речеме дека не правиме разлика, сите деца се еднакви, но за жал како некаков модел на начин на живот кој го имаат и го практикуваат, но имаме во последно време, ќе се сложите со мене, веројатно и таму имате примери на деца или на генерации кои го фаќаат чекорот и се и високо образовани, и завршуваат и средно училиште, се описменуваат и сакаат да го дадат својот максимум, да се сметаат себе си за вредни за општеството и тука веднаш гледате дека вистина сме исти. Именно. На вистина има и деца, младинци кои што излегле од дневниот центар. Онака ни е драго и мило затоа што го гледаме веќе како личност е корисен веќе на ова општество, значи на општеството кој што ги бара нели тие критериуми како што и сите треба нели да бидеме. Примерен, дисциплиниран, веќе комуникацијата му е на повисоко ниво од претходно каде што не можел да се изразува. Вистина тоа е успех, меѓутоа тоа барало труд за некој да работи со тоа нели
ајде да речеме лице. Да, семејствата да. И со нив мислам дека треба да се работи, се исклучително да. Важен сегмент во целиот овој процес за да престане веќе тој токму круг на живење. Да. Колку се работи со нив, колкава е екипата во дневниот центар, односно се, какви се профили на луѓе вработено имате за да може сето ова да функционира или да го добиете да го добиеме крајниот производ так, на веќе успешен човек кој односно оформен во една здрава личност со здрави навики која може да биде корисна во општеството. Моментално сме бројме членови на вработено околу 5 души, во кои што се состојат социјални работници, психолог, педагог и координатор на групата кој што ја води. Секако дека се работи и со родителите и најважно е најпрво да се обезбеди тоа дека не се тие дискриминирани, дека ги имаат истите права и како сите обични луѓе. И да не се гледа на нив како категорија на луѓе кои што се беспомошни и дека треба да се остават така, туку да им се пружи помошта. Исто така, најчесто станува збор за дисфункционални семејства, каде што родителите прати социјалноски статус. Доволно, на ниво на социјален статус, сиромаштијата е тука, економискиот статус мој е понизок и е потешко да се... А самиот родител не може да ги задоволи потребите на детенцето, од облека, обувки, школување, велиме или задолжително средното образование. Да. Они не можат ни тоа основното да го завршат. Тоа е еден долг процес, мако трпен, но велам пак тоа е со доста љубов, се гради постепено, за да можеме и со семејството како стожерот, нели, мораме и со него да работиме, но паралелно и со детенцето. Разочарувачки е кога колку успевате, кога не успевате, веројатно има што велиме амплитуди во паѓање, станување, затоа што се случува пак... да има и падови, но сето тоа мора да се надмине за да се продолжи функционирањето на самиот дневен центар и поддршката и потребата на тие деца да им биде дозволена и да имаат пристап, например, да ги искажат своите потреби, своите емоции, се дали тоа станува за социјални потреби, дали за своји лични потреби, нешто што е во корис за самото дете и за семејството, кое што ќе му возможи некој минимален понатамошен проток, кој што децата ќе бидат осигурани еве дека одат во училиште, дека го стекнале правото на образование и постигнале минимум средно образование. Да, да се плашат веројатно дека тоа не е само сон кој го живеат во моментот, дека тоа е, треба да им биде начин на живот и дека имаат право на тоа, дека не е нивна обврска да заработуваат за семејството, да одат по семафори, да питачат и слично, затоа што, за жал, најчесто еден вид на експлоатација е токму таа, да се допринесе во семејството, се злоупотребуваат децата на тој начин. Честопати, повторно, ќе речем, сме сведоци на овој начин на злоупотреба. Соработувате ли со полицијата, се случило ли да бидат одземени децата од семејствата, се одземаат ли во вакви ситуации, како функционира и тој систем? Вака, ние со работката со полицијата, со полициските нели службеници, како и со Центарот за социјална работа, Меѓуопштинскиот центар за социјална работа, неминувна е таа соработка. Навистина, затоа што тие имаат она клучната алка, каде што нели веќе може да се разреши или да се подобри состојбата на детето, на семејството воопшто. Зашто ние како невладина, ние само можеме да превенираме и да работиме нели за доброто на семејството. Се случило да одземање на родителското право, но во оној момент доколку веќе откај родителот едноставно крива раце. Значи се откажува. И се случува тоа. Така, инаку има процеси нели со 2-3 советувања од страна на Центар за социјална работа. Или детето да биде сместено интернатско, меѓутоа сега нели веќе се друга форма има со мали групни домови, така да овие трансформации што се пак се во полза на семејството, така што се јакне семејството, се утврди нели причините зошто се децата нели на улица, кои се потреби за тоа семејство да се зајакне, пак во соработка со повеќе институции, дали е вработување, дали од социјална заштита, дали од здравствена, дали од образовна, фактички оној целиот нели како да го наречам, за да можеме навистина да придонесеме кон подобрување на семејството. Кои клучни проблеми ги имаат овие семејства? Честопати ние вака во некои разговори си велиме да мрзеливост е една од причините. Не знаеме, не ни се има случајно, не нема нели затекнато некоја таква состојба, па многу е лесно од страна нели да коментира човек и да дава оцени, да дава мислења. Така. Тоа се сиромашни семејства претежно кои што живеат на работна екзистенцијата.
има кај мношто на социјални проблеми, како што се социјалната исклученост, како што, недостигот на, на задоволување на основни потреби. И поради тоа има потребна подршка понатаму за да за и за семејството и за децата. Затоа што за... морам, тој модел на размислување да се менува. Да. Извинете, вака постојано упаѓам, но тоа го гледам како некаков начин да успееме да да им помогнеме вистински долгорочно и да помогнеме на целото општество, значи тој модел на размислување на функционирање од некаде треба да тргнеме да се менува. Е сега тоа ќе бара години, но не се малку ниту овие 13 години колку вие што постоите и ќе ми кажете какви се промени се направени за разлика од можеби првата, втората година кога тргнавте со работа и кога го лоциравте дневниот центар. Повелете? Проблемите семејствата. Со семејствата на вистина затоа што они имаат еден начин на живот каде што тоа го пренеле нивните или родители. Затоа што тие биле деца кога стапиле во таа вонбрачна или малолетничка заедница. Тешко оди со работката на почетокот и со вклучувањето на самите дечиња во центарот, ние мораме да ги укажаме законските или казни мерки. Војно и кои бенефити ќе ги има детенцето во дневниот центар, а од друга пак страна, да, она е согласна, меѓутоа тоа трае, например, една недела, две. Она повторно го бара детенцето, затоа што тие дечиња доаѓаат од многу детни семејства. По 7, 8, 9 или 10 деца во едно семејство, велиме дисфункционални, затоа што има, може би, од семејството има повеќе брачни партнери, вонбрачни партнери. И сето тоа е некој, нели, лавирин, каде што ние мораме коцкичките нели да ги наместиме, ама на правото место, да. Барам мако трпен труд и енергија и со семејството, затоа што се работи на подигање на родителската грижа и одговорност, првен кон детето. Веќе да ги спознае кои се детето, да, има права, но има и обврски, ама и вие имате нели права како родител, ама имате и обврски кон државата. Абсолютно. Така да полека-полека се издигнува и навистина мило ни е во овие години, каде што веќе има напредок. Не се драстични, големи промените, меѓутоа полека оние сигурни чекори се прават напред. Вие веројатно сте горди на секој едно детенце. Апсолутно, затоа што некој детенце веќе кој ќе почне да ги поврзува буквите, едноставно радост и сози научите на вира, затоа што си велиш, еве го светот веќе му го отвараме. Па понатаму ќе се продолжи, затоа што најчесто и дечињата имаат функционална неписменост. Или читаме, ама не знаеме што пишува. Да. Па и на тоа поле потоа нели се работи. Фактички целиот тој процес на неговото развивање, ние сме тука кој што даваме целата Јас подръжка. Знам дека вие многу повеќе од љубовта, вниманието кое го давате, вашето време кое не е само работна обврска, затоа што овде треба вистина многу емоции и љубов човек да има да го издржи сето ова и да се даде себе си, веројатно не завршува вашето работно време како за многу мина во 16 условно речено часот се става клуч на врата. Тоа само да, останува клучот на врата, но сепак и психички и физички тоа го изнесуваме надвор, значи и после работата продолжуваме, се обидуваме да најдеме решение. Понекогаш мислите ги носиме и дома, па се случува кога седнуваш на пример на маса, разговараш, повторно раскажуваш како денот поминал, кое дете денес напишало домашна задача, кое дете денес кажало дека има некој проблем, па ти си се обидувал да најдеш решение да го решиш, да му дадеш поддршка. Значи, никогаш не завршува, како што и самите вие рековте, кога излегувате. Ма и се бувате на телефон, ке го остануваат ли пријателства, врски, комуникации, низ годиниве? Па да, остануваат, например, еве, од предходните генерации деца што веќе биле и учеле, биле сгрижени во дневниот центар. Најчесто, еве, кога сртнуваме на улица, како сте, што правите, како оди работата. Значи, тие те гледаат со љубов и ме драго што те виделе и затоа што... Сте биле дел од нивниот животен да, пат. Да, сме биле дел од нивното животно искуство, да. Кое што се качило едно ниво погоре и тоа било добро и за него, и за неговото семејство. Па нема веројатно за вас поголема награда или благо да кој ќе го видите тоа што ви е резултат на вашата макотрпна работа. И уште еднаш честитки за оно што го правите, нешто што би требало и ние во некаков сегмент мал да го правиме сите, но и се разбира, како што рековте, општеството, државата треба да преземе уште повеќе чекори или сериозни чекори да сето ова се стави во еден систем на функционалност која ќе биде од полза за сите. Ги споменавме малолетничките бракови кои, за жал, се случуваат. Низ годините се случуваат, се уште. И веројатно од таму може би и тргнува се. Кога тој концепт на размислување ќе се смени, не дека не се менува, но сепак повеќето од злоупотреба или натерани од семејствата ги прават тие бракови. Некои заминуваат надвор, па се повторно злоупотребени и експлоатирани, а некои остануваат овде.
Така, имаме сега позитивно или позитивни примери да кажуваме во однос на оние претходните 2-3 години од 2006-2007-2008, каде што навистина јас како личност бев фрапирана, изненадена девојча на 11-12 години да стапува во малолетнички брак. Тоа беше навистина непоимливо за мене како личност, а од друга пак страна сакав да истражувам кои се и зошто се тие причини. Дојдов до некакви сенили заклучува се дека они самите и самите семејства кажуваат тоа, вика кај нас душо така се прави. Фактички она како ментал, како традиција или менталниот менталното да размислување на семејството и дека да девојчињата и дека треба да се дават и дека треба пари да се земат. Навистина они велат традиција, затоа што нели како свадба чин, свадбен чин. Меѓутоа имавме исто две дете, да. Меѓутоа имавме 11 и 12 тогаш баш и со МВР. Почесте бевме нели во комуникации, контакти, каде што мајки две, фактички они двете девојчиња си ги препродава. Одедна ќе роди детенце, па потоа ја напушта таа вонбрачна заедница, заминува во друга. Тоа беше нели нормално ќе пријавиме како случај и беше разрешен. Но сега не радува затоа што веќе тие проблеми веќе како да се надминуваат. Сега од 16 па нагоре девојчињата бара дури согласност од нас дали смеат да стапат во вонбрачна или малолетничка заедница. Ние велиме не затоа што законот вели средно е задолжително. Да. Тука малку нели се коси законот вели 16 години нели смее со дозвола на родител. На родител. А вамо вели нели задолжително средно образование. Ја би го дала мојот глас ако се менуваат законите да се помести границата, морам да бидам искрена, затоа што се сепак деца, затоа што тоа е прерана возраст и треба да го живеат со полна плуќа животот или да буквално размислат за вистински за својата иднина, не дека нема да им се случи тоа во животот, ќе се случи, но сепак кога зборуваме за нивното здравје, репродукција и слично, верувам дека е тоа длабоко во себе, погрешен чекор и дека мораме да бидеме свесни за последиците од сето ова. Потоа нели се раѓаат деца кои не можат да бидат згрижени на вистинскиот начин, ниту да ги чуваат тие семејства, затоа таму е повторно кругот од кој тешко излегуваме низ годиниве. Што е со проституцијата на овие деца, злоупотребата во тој правец? За жал ја има и таа. Има... И тоа е доста застапено, да, и најчесто почнува од рани години, каде што се проширува и тоа предходно исто така влијае, како што споменавме, од генерација на генерација. И одат по, како да кажем, по потешкиот пат, сакајќи да се... Да си олеснат и да стигнат до некои финансиски приходи, кои мислејќи дека тоа е подобро за нив. Но кога, например, се работи и доаѓаат такви случаеви, треба поголема посветеност, грижа и внимание да им се насочи, дека тоа не е вистинскиот пат или решение кое што е најдобро во моментот да се прави тоа, дека постојат други начини каде што може полесно, например, да се школуваат, па потоа да завршат образование и да стигнат... Да се вработат онака регуларно како што треба да имаат и некоја своја... Дека не е страшно, дека да, не е тешко, дека да секоја работа има своја тежина. Да имаат некој свој личен идентитет кај што ќе може да го користат без да се срамат кои се тие и какво било нивното минато, например, на нивните родители. Абсолютно. Да нема влијание тоа на самите деца. Значи, тие да може да продолжат и да имаат можност и да им бидат вратите отворени дали во државна институција, дали во некоја приватна организација, без разлика треба тука да се менуваат да им биде отворен патот, да им се даде шанса, значи имаат тие деца многу да покажат, но за жал се ограничени и мора по потешкиот пат да постојат и тие, ќе се сложите со мене. Да. Ето ова ме потекна да зборувам и за предрасудите, за стигмите кои сите ние ги имаме. А најчесто се употребуваат за нив, почесто, например, за ромските заедници, гледајќи ги како на да, исклучително ми пречи тоа етикетирање и поврзување на сето она што е лошо, зло и слично токму со, да, со овие луѓе, со овие деца, со оваа нација. Апсолутно сметам дека е погрешно. Никоја страна не гледа на нив или, например, не се обидува да ги свати дека може би тие се принудени да прават работи кои што тие не ги сакат, но семејствата ги терат и некако им уважуваат дека тие работи се нормални. Најчесто родителите понекогаш влијаат доста на децата кога станува збор за деца од ромска популација.
ги кажуваат како тие да се деца кои што не треба да се гледат, не треба да се дружат, овие не се чисти. Со такви зборови му кажуваат на децата, тие тоа го примаат и го пренесуваат на полош начин, без да размисли дека, например, тоа дете би било навредено или повредено со такви зборови, например, да му кажеш ти си црн, ти си може би по две недели во училиште ќе свати дека му треба да се врати во средината која не е за него функционална. Такви ситуации каде што се прифанати и е полесно и за самите нив да може да функционира. Значи тој се осеќа сакан, дека е прифанат и поинако гледа напред. Љубов, драги мои, љубов и разбирање е решението за многу работи во светот или за еден убав живот за сите нас. Колку правите паралела со организации слични на вашите? Европа, светот, споредба со деца кои има, ги има на секаде, не се само кај нас, децата на улица. И какви проекти предвидувате за следнава година и колку може би каскаме со начините како да се справиме со овој обштествен проблем? Така. Најпрво би сакале да пратиме и еден апел до самите граѓани, до државата и до сите институции, други фирми кои што се, да им пружат рака и да им пружат прилика на овие групи кои што се водат како ранливи категории на луѓе, кои што се во социјален ризик, да им обезбедат да може да се вработат и да не гледаат на нив како луѓе кои што, ако би влегле на работа, дека би направиле нешто штета, туку дека тие ја сакаат таа работа, имаат желба тоа да го работат, се осеќаат способни. Да го видиме потенцијал кој го носат во себе. Да, секој од нас се крие потенцијал за нешто. Да им се даде шанса да го искажат најдоброто од себе. Ја прекинавме некако да. Дека во кажувањето, да. Така, проекти, за разлика, колко... да, за разлика од другите земји, нели имаме искуство каде што и ние сме и членка нели на мрежата со балканските земји, регионален проект кога се имплементираше пред две години. Доста за децата на улица доста имаат исчекори направено. Во однос на локалната самоуправа им дала простори, локалната самоуправа им обезбедила или средства, финанси, или пак државата, или меѓуопштинскиот центар, нивниот центар за социјални работи, има возможност некаков друг, нели бенефит да имат. Се надевам дека и овде веќе полека-полека се раздвижуваат, нели работите, дека ќе има, навистина ќе се покаже соработка за токму еден ваков дневен центар да има нели поддршка. Од друга пак страна со невладините организации на локално, па и надвор пошироко, соработуваме се со цел нели да ги задоволиме интересите, односно потребите на заедницата, односно нели на нашите корисници, дали тоа било каква услуга која организација дава. Во иднина планираме повторно да бидеме нели со дневниот центар, затоа што навистина има потреба за овие дечиња да имаат континуирана работа, зашто проект како проект ќе заврши 9 или година дена, меѓутоа што понатаму. Ние сме ги довеле нели до едно рамниште. Не сме да престане. Очекува од нас имам потполна доверба затоа што веќе кај нас ги учат и своите права и ги пријавуваат самите родители кога негде родителот греши. Настојува обично нивниот центар работи од понеделник до петок за викендите каде што е присилено да оди на питачење. Веќе во понеделникот тоа пријавува. И така да ние тука веќе реагираме, значи потребна е таква постојана континуирана соработка и присуство ваше. Континуирано, да. Велам ваше бидејќи сте тамо, вие сте многу скромни. Јас уште еднаш ве пред самиот крај морам да ве пофалам, да ви честитам. Имам информации дека исклучително се давате. Покрај реков тоа што е некаква обврска работна, вие давате многу љубов, внимание, некогаш давате свои средства, знам дека носите своја храна и така натаму, се со цел да ги обезбедите потребите, значи тоа е многу повеќе од работна обврска која ви следи во текот на денот од понеделник до петок и затоа велам драго ми е што бевте овде, светла точка сте како сите оние луѓе кои партиципираат за добробитот на заедницата, на овие деца и се разбира за помош нивна да се интегрираат во општеството. Верувам дека со овој разговор нема да биде еден единствен, ќе продолжиме на овие теми, да си се освестуваме самите и да вистина ја најдеме таа љубов која имаме во срцето да ја подариме и само љубов веројатно е реков одговор и решение за сите за сите проблеми. Само ќе посакам да ни се намалат децата на улица. Секој едно дете има право на топол дом, да биде згрижено и се разбира да се реализира себе си, да си ги реализира своите соништа, ако им дадеме реков рака и простор, во секој еден од нас лежи потенцијал за кој не сме свесни додека не посакаме вистински да го видиме. Ви благодарам од срце, бидете присутни, значајни сте за општеството и верувам и општеството ќе ја препознава вашата добра волја и вложување за нашата заедница. Драги мои, ова беше уште едно издание на Тунел, ако имавте уште нешто кусо, тука завршуваме, во некоја следна прилика се гледаме повторно. Надеваме.
Благодарам. Благодарам. Благодарам.